Што току завраши пресконференцијата на граѓанската организација МОСТ, од каде што информира за нерегуларностите кои што досега се забележани на повеќе избирачки места во однос на денешното гласање на предвремените парламентарни избори. Според оно што беше изнесено на пресконференцијата на МОСТ, имаме нерегуларности на избирачки места во Маврово и Ростуше, во Скопската општина Газибаба, во Кичево, меѓутоа и во Основното училиште Јане Сандански во Скопската општина Центар. На пресконференцијата соопштија дека во Кочани неколку гласачи ги покажале јавно своите гласачки ливчиња на кои што ја заокружиле најдобрата според нив опција на денешните предвремени парламентарни избори. Сепак најголем дел од нерегуларностите се однесуваат на лица кои што неовластено се пријавиле како наблюдувачи за време на изборите, а исто така упатија и апел до гласачите. Доколку ги нема на избирачкиот список според местото на нивно живење, да инсистираат до Обштинската изборна комисија да бидат проверени нивните податоци во списокот на гласачи од диаспората, доколку има евентуална злоупотреба. Инаку, според статистиките, излезеността во шестата изборна единица е значително помала за разлика од останатите изборни единици, што според МОСТ било случај на изборите во 2014 година. За Канал 77, Вања Мицевска. Одзивот на гласачите по изборни единици е следниот. Изборна единица 1. До 11 часот 18,78%. До 12 28,58%. До 13 часот 38,74%. Изборна единица 2. До 11 часот 16,98%. До 12 часот 25,27%. До 13 часот 33,41%. Изборна единица 3. До 11 часот 20,69%. До 12 часот 30,18%. До 13 часот 39,14%. Изборна единица 4. До 11 часот 20,48%, до 12 часот 29,99%, до 13 часот 39,31%. Изборна единица 5. До 11 часот 17,54%, до 12 часот 25,81% и до 13 часот 33,87%. И изборна единица 6. До 11 часот 10,54%, до 12 часот 17,28%, до 13 часот 24,83%.